Клиничка болница Штип на рехабилитација ќе прима повредени од пожарот во Кочани, потврди раководителот Никола Костадинов, раководител на Одделението за физикална терапија. Клиничка болница Штип по насоки на Министерството за здравство е подготвено да ги прими сите пациенти повредени во дискотеката Пулс во Кочани. Ние имаме капацитет од 50 легла кои се спремни за прием на пациентите на нашето одделение. За кој тип на повреди станува збор и колку долго ќе се третираат пациентите? Времетраењето на процесот на рехабилитација е во зависност од типот на повредите. Се рехабилитираат скршениците, кои се најчесто кај овие пациенти, дел од изгорениците и контрактурите настанети поради изгорениците, рехабилитираме и ампутации и имаме вежби за дишење кои се индицирани кај сите овие пациенти. Дали освен овие, на одделението се очекуваат и други пациенти? Во ЈЗУ клиничка болница очекуваме да има пациенти. Во јавната здравствена установа Општа болница со проширена дејност Кочани веќе почнавме да рехабилитираме пациенти од повредените. Наш персонал од клиничка болница Штип ќе биде таму на испомош на колегите во Општата болница Кочани.